продолжуваат градежните активности на крстосницата Сремски фронт во Штип. Денес па во наредните десетина денови започнуваме со офанзивна градежна активност на крстосницата во населба Сенјак, која што изминатиот месец беше започната со изградба, но заради промена на проектот имаше одреден застој. Градежните активности се одвиваат со зголемен интензитет и очекувам дека во наредните денови истата оваа ќе биде целосно завршена.